ВМРО-ДПМНЕ денес побара од Венко Филипче да си даде оставка, осврнувајќи се на провизиите и шемата за вакцини во периодот на ковид. СДСМ пак јавно соопштија дека ВМРО-ДПМНЕ не се грижи за граѓаните и работниците. Венко Филипче беше фатен жив во шема за земање провизии за вакцини за ковид во аферата Стабри. Тој нема никаков кредибилитет да си поднесе оставка. Имено, Венко Филипче сакаше да набави кинески вакцини против ковид во ек на кризата преку фирма регистрирана за тргување со банани и јужно овошје. Оваа фирма со име Стабри е формирана само три месеци откако СДС дошле на власт во 2017 година. Коинциденција или не? Филипче како министер сакаше да ги купи вакцините преку Стабри по цена од 62 долари, во услови кога другите држави ги купуваа по најмногу 30 долари. Очајни се обидите на ВМРО-ДПМНЕ да прикаже некаков раст на платите, кога во реалноста граѓаните осиромашуваат, а секое второ семејство се бори да ги покрие основните трошоци. ВМРО-ДПМНЕ и оваа влада, како ниедна досега, ги запоставија работниците, нивните права и покачувањето на платите. Сега се обидуваат да претстават минимален раст кај дел од вработените во јавниот сектор како сопствен успех, иако тоа им следуваше и без нивна заслуга. Соопштија од СДСМ.